Мерење на крвен притисок и мерење шеќер во крвта денеска беа бесплатно организирани во Малиот градски парк во Струмица по повод Недела на Црвен крст на Република Северна Македонија. Неделата на Црвен крст инаку се одбележува од 8 до 15 мај. Денес се презентираа повеќе активности кои ги работи Црвениот крст Струмица, како презентација на прва помош, презентација на социјално-хуманитарни дејности, на социјалните услуги како личната асистенција, негователи, програмата за катастрофи и многу други активности. Заинтересираноста и посетеноста од страната на граѓаните беше голема. Па еве, од 8 до 15 мај е недела на Црвениот крст. Почнавме со 8 мај, Светскиот ден на Црвениот крст и Црвената полумесечина, со денешните, еве, презентации на активностите на работата на Црвениот крст, ја одбележуваме завршницата на одбележувањето на неделата. Еве, гледате, имаме повеќе активности, мерење на шеќер, мерење на крвен притисок, презентација на активностите, програмата за катастрофи со спасување на вода, спасување на планина, презентација на прва помош, каде младите ги презентираат вештините на давање на прва помош, презентација на социјално-хуманитарната дејност, на социјалните услуги кои што ги имаме, тоа се личната асистенција, негователите. Значи, го заокружуваме неделата со активностите кои што се одвиваат во Црвениот крст. Еве, имавме регионален натпревар по прва помош, каде се класифициравме за државниот натпревар по прва помош, кој што ќе се одвива во септември месец. Имавме и други активности кои што ги спроведувавме, така да, еве, денес не е завршница на нашите активности, туку завршница само на нашето одбележување на неделата на Црвениот крст. Се надеваме дека граѓаните не прифаќаат, се надеваме дека барем малку од нашата порака за хуманост, за солидарност ќе пристигне до граѓаните и тогаш навистина ние сме оствариле нашата цел. Да, граѓаните, посебно повозрасните, кога дознаа дека, еве, имаме бесплатно, се разбира, мерење на шеќер во крвта, мерење на крвен притисок, едноставно навалија, така да кажам, во поголем број дојдоа и го мерат својот шеќер во крвта, својот крвен притисок, задоволни се од услугата, а ние сме задоволни пак од тоа што не препознава. На денешниот настан беа присутни повеќе волонтери од Клубот на млади, кои помагаа околу мерењето на притисок и мерењето на шеќер во крвта на граѓаните. Овде во Струмица денеска имаме отворен ден на Црвен крст, а покажуваме што всушност работиме ние и како работи Црвен крст и Клубот на млади. Овде имаме повеќе волонтери од Клубот на млади, каде што помагаат на повозрасните волонтери со мерењето на шеќер и притисок. Има многу заинтересирани граѓани, има од секоја возраст и досега имаме многу, многу граѓани што поминаа. Црвен крст, освен што ја одбележаа неделата на Црвен крст и црвената полумесечина со повеќе активности, тие не застануваат тука, туку ќе продолжат и во иднина со повеќе хуманитарни акции.